глумците пеат во 90-тите години или во 2025? 2025. И јас исто. А кои бевте Битлси? Јас, Калина Наумовска, Кети Илиевска и Ирена Ристич. Му викам на Дејан: „Абе, никој нема да ни дојде.“ Првата година, тоа нема никогаш да го заборавам. 40 глумци влегоа во „Глумците пеат“. Лани Билјана вика, пошто беше темата Евровизија, па биравме од евровизиските песни, се разбира Тамара Праут. Праут. Праут, да. Не можевме да ја И да, ја пеев. изоставиме. И Билјана вика: „Јас ќе ја пеам Тамара.“ Најлесно е да ги земеш, не знам, Аца Лукас, пушти им ги, сите со рацете горе и ќе се забавлјаат. Не, мораме да имаме едно ниво. Пример, Сашо и Сашка, ние мислевме дека на вистина ќе успееме да имаме некои шест-седум сезони. И таа серија остана така, гола. Потоа се направи во Србија и они стана попопуларни од нас, а ние почнавме Прекрасни нешто. бевте. Гратиси. Спремни ли се луѓето да си платат за да имаме македонска продукција? Менталниот склоп се менува. Нови продукции и домашна продукција. Тоа убаво е да бркаме врски за да си купиме карти.